Револт и незадоволство кај возачи во Радовиш поради поскапување од над 1800 денари на административните услуги во станица за технички преглед при регистрација на товарни возила во споредба со минатата година. Револтирани неколкумина испратија платени фактури до нашата редакција, на кои јасно се гледа дека во 2025 година за регистрација платиле 6357 денари, а оваа година 8181 денар, што значи дека административните услуги на станицата за технички преглед поскапела за 1824 денари. Велат дека поскапувањето е направено кај административните услуги, поради што годинава плаќаат значително повеќе за регистрација. Од М-Нет телевизија побараа да се контактираат надлежните институции, дали техничките прегледи можат самостојно да ги зголемуваат цените и дали надлежните ќе извршат контрола. Во врска со случајот, нашата редакција ги испрати прашањата до Министерството за внатрешни работи. Оттаму велат дека висината на трошоците за технички преглед е регулирана со правилник објавен во Службен весник. Висината на трошоците во постапката за проверка на техничката исправност на возилата по категории е регулирана во Правилник за висината на трошоците во постапка за проверка на техничката исправност на возилата, одговорија надлежните од Министерството за внатрешни работи.